Да, сѐ уште се трага интензивно по фонтаната на младоста, но сѐ уште и немаме некое конкретно, можеби, решение, или имаме, не знам. Она што е факт е дека старењето си носи низа пропратни промени кои што се гледаат, но пред сѐ се чувствуваат и затоа е неопходно да бараме решенија за тоа како да чувствуваме што помалку и крцкања. Ние коментиравме утрово во зглобовите и во генерално еластичноста не е како што била, но како и што спомнав, и изгледот не е тој од младоста. Затоа денеска со Сашко Дровошански зборуваме на оваа тема. Сашко, добро ти утро, добре ни дојде. Добро утро. И ајде за почеток да ни објасниш што е она што ни се случува, што тоа помалку продуцираме или имаме во телото за да дојде до овие промени. За жал, тоа е природен процес, дел од стареењето. Кога ќе кажеме дека целиот метаболизам се успорува, тоа всушност значи дека самите функции на клетките се намалуваат, создавањето на протеините што е потребно за обнова на нашите клетки, за обнова на мускулите, на другите ткива, создавањето на ензимите, не само оние дигестивни ензими кои што исто така се намалуваат, создавањето на ензимите кои што овозможуваат разни реакции и процеси во нашето тело, исто така се намалуваат, продукцијата на многу материи кои што се клучни за нашето тело, кои што ја овозможуваат виталноста и она 100-процентна функција на ткивата, на органите во текот на младоста, веќе се намалува, а кога веќе нашето тело ги нема во она оптимална количина оние материи, како што се, на пример, колагенот и некои други, почнува тука да се гледаат знаците на стареење. Меѓутоа, можеби една од најзначајните елементи или причини зошто човечкото тело почнува да старее е затоа што како одминуваат годините, ја губиме способноста да ја задржиме водата во нашите ткива и во нашите органи. Сите знаеме дека водата е апсолутно, нели, неопходна за животот, човечкото тело и сите органи, буквално и коските дури имаат едно 30 проценти вода. Другите органи имаат некои 60, 70, 80 проценти. Значи, ние сме изградени од вода во најголем процент. Е сега, кога таа вода не можеме да ја чуваме во ткивата, тогаш всушност почнува телото да се суши, наједноставно да кажам. Со тоа се намалуваат функциите на нашите органи, а конкретно водата во одредени ткива, каде што игра клучна улога, каде што е неопходна за самата функција, доколку недостасува, доколку не може да се задржи таму, веќе се јавуваат практично сериозни нарушувања на функцијата, оштетување, да кажеме, и ние тоа го чувствуваме во нашето тело. Значи, клучен фактор кој што, доколку сакаме да го победиме на некој начин или успориме старењето, или едноставно да ја задржиме виталноста и доброто здравје без разлика на годините, е да успееме да ја зачуваме водата таму каде што треба да биде во ткивата. Така. Сме слушнале многу пати за колагенот, но прв пат е водата главно во некои други контексти, нели, ја коментираме. Ајде сега да ни објасниш на кој начин помага токму таа задржување на вода во движењето или во Клучна молекула која што тоа го овозможува, би кажал една чудотворна молекула, е хијалуронот или хијалуронската киселина. Можеби досега жените слушнале за хијалуронот од одредени препарати за нега на кожата, меѓутоа хијалуронот е материја, состојка која што ја создава нашето тело, ја има практично во сите наши ткива и нејзината главна улога е да ја зачува водата, да ја стабилизира, да ја зачува водата во самото ткиво. Хијалуронската киселина има една практично неверојатна способност да таа може да врзе со себе молекули на вода и до 1000 пати од својата тежина. Значи, многу малку хијалурон ни е потребно за да се задржи водата, да се задржи водата во кожата, да се задржи водата во зглобовите, во сите други ткива. Меѓутоа, со стареењето, продукцијата на хијалурон во телото, значи, споменав, телото природно ја создава таа материја, хијалуронот, продукцијата со годините опаѓа и недостатокот на хијалурон прави водата да бега, односно се губи, не може да се задржи во ткивата, а токму тука ги гледаме знаците на стареење. И она што е особено важно да кажеме, трескавицата е составена од најголем процент на вода. Течноста во самите зглобови, таа се нарекува синовијална течност, која што ја влачи самата мембрана, обвивката на зглобот, содржи хијалуронска киселина во најголем процент. Токму тука хијалуронската киселина овозможува непречено, кога се движат коските, да лизгаат една преку друга, да немаме никакво триење, да немаме никакви болки, да немаме воспаление. Со годините, со трошењето на раскавицата, со јавувањето на тоа воспаление, рековме веќе, зглобот не може да создава хијалуронска киселина, оттаму се јавува една сувост, една крутост, едно крцкање. Сите, веројатно, малце повозрасни граѓани ќе се препознаат, особено наутро, во тоа затегање, крутост, крцкање и оттаму доаѓаат и болките и оневозможено движење на самите зглобови. Значи, еве, хијалуронската киселина е клучна за подмачкување на зглобовите и виталноста на локомоторниот систем, воопшто, рбетот, дисковите што се сучињата помеѓу пршлените, сѐ она да може да функционира и да има она еластичност и нормална функција како во младоста. Така. Ние жените знаеме дека водата е многу важна за убав, свеж изглед, хидрирана кожа и така натаму, но ајде како да ја задржиме во телото, да не минува само. Исто така, да, значи, едно е ние дали, нели, ќе се напиеме вода, многу лесно, таа преку циркулацијата, потоа преку бубрезите ќе ја исфрлиме преку урината надвор. Поентата е таа да стигне до секоја клетка, до секое ткиво. Кога станува збор за кожата и нејзината убавина, исто така хијалуронот е многу важен во кожното ткиво. Доколку го нема, молекулите на вода не може да се задржат и автоматски тоа ја прави кожата исушена, опуштена, просто венее кожата кај постарите лица. Доколку го вратиме колагенот и доколку го вратиме хијалуронот, ќе успееме да ја задржиме ние водата и добиваме веќе еден негуван, здрав, хидриран, пополнет изглед, кој што и самите брчки помалце се гледаат, така што, навистина, за кожата клучно, доколку сакаме да ја држиме убавината и оној негуван, свеж изглед, е важен е хијалуронот. Така. Хијалуронот, генерално сме го слушнале дека е многу важен, посебно за здравјето и за убавината на кожата, но дали можеби помага и за другите органи, нели, за другите ткива? Хијалуронот, најновите сознанија навистина покажуваат толку многу нови информации колку е всушност важен, не само, ете, за кожата или за зглобовите, најновите откритија покажуваат дека тој е клучен за одржување на здравјето и функцијата на мозокот. Особено кај постарите лица, значи, мозокот практично плива во таа една течност која што овозможува негово чистење, негова детоксикација. Во неа значителен процент има хијалуронската киселина и практично таа не само што овозможува чистење и детоксицирање на мозочното ткиво, туку таа овозможува и правилен развој на самите нервни клетки, на невроните, овозможува нивно поврзување. Значи, недостатокот на хијалуронска киселина во мозокот е директно поврзано со појавата на деменција, со појавата на Алцхајмер и со тешко опоравување на мозокот, доколку имаме некакви повреди, да речеме, мозочен удар или некои други трауми и повреди на мозокот. А додека ако се обнови и ако се одржуваат добрите нивоа, се овозможува многу побрзо враќање на функциите во мозокот после некаква повреда или траума и помага во спречување на деменцијата, што е неверојатно како факт. Дури можеме да кажеме дека за имунитетот хијалуронската киселина е многу значаен, затоа што слузокожите во телото, во носот, во усната шуплина, ждрелото, долж респираторното стебло, значи трахејата, бронхиите и белите дробови, тука имаме слузокожа која што постојано мора да биде влажна, тоа е нејзината функција, и на тој начин таа е отпорна и не штити од бактериите и од вирусите. Повторно тука е клучен хијалуронот. Доколку недостасува хијалурон, таа се суши, ја нема својата функција, многу полесно се лепат бактерии, вируси, се задржуваат и може да направат инфекција, воспаление и болест. Доколку го обновиме хијалуронот и за белите дробови и долж органите за дишење, ќе направиме тие да бидат многу поотпорни на бактериите и вирусите, автоматски со тоа, значи, сме го подобриле имунитетот. Постарите луѓе имаат сушење на очите. Многу честа појава која што исто така е предиспозиција да се јавуваат различни инфекции и воспаленија. Сувите очи исто така значат недостаток на хијалурон, така да внесот на хијалурон ќе помага и за одржување на очите. Има и ред други функции, дури некои истражувања кажуваат дека може да помогне во борбата со ракот, навистина е многу интересен. Така, е, сега, ние сме слушнале за хијалуронот, се разбира, сите, особено во кремите за нега, како што кажа, за оние инекции за пополнување на брчки. и правење корекции, но првпат слушам дека има хијалурон кој што се внесува, односно се пие на некој начин. Сашко ни го донесе, па ајде, кажи што е ова. Еве, јас ќе ми дозволиш чашката, ако може само. Повели. Да, може и да го пробаме. Значи, Хијалурон 5 е најнов производ на нашиот пазар, кој што претставува комбинација на хијалурон во многу висока доза, заедно со колаген, со глукозамин, со магнезиум, со витамин С, комбинација која што овозможува и обнова на колагенот во, обнова, се извинувам, на хијалуронот во нашето тело и всушност го стимулира нашето тело колку може повторно да прави што повеќе хијалурон. Така. Еве, гледаме дека многу лесно се употребува. Јас И мириса на јагода. Има прекрасен мирис на јагода. Еве, уште некое гушче, само да можам да тргнам. Можеш слободно да го пробаш. Така. Јована, навистина е превкусен, значи, подготвивме еден освежителен пијалок со вкус на јагода, кој што, значи, ни го дава целото она количество на хијалурон што е потребно на нашето тело, за кој што велиме дека ќе помогне во зглобовите да се врати подмачкувањето, лесната подвижност, да ја немаме крутоста, затегањето, да ја немаме болката во зглобовите. Во кожата да се врати потребната влага, така што рековме и за имунитетот, за многу работи е потребен, сега за прв пат го имаме на нашиот пазар вака како освежителен пијалок да го внесеме на сите оние на кои што им е потребен. Така, но многу повеќе за овој новитет, нели, ќе ни открие Кате, која што е ова утро со нас, но во соседното студио. Добар ден и од мене. Денес ќе зборуваме како да го победиме старењето на телото и како да го зачуваме убавиот изглед и лесното движење, без вкочанетост, без разлика дали сме влезени во шестата, седмата или осмата декада од животот. Дали знаете која е најстрашната промена во човечкото тело, која е предизвикана со стареењето и намалувањето на метаболните функции? Зошто кожата го добива оној исушен, безживотен изглед? Зошто коските почнуваат да крцкаат, кичмата почнува да не затега, а движењата се сѐ покрути? Вистината е многу едноставна. Нашето тело повеќе не може да ја сочува водата во ткивата и органите. Водата е најважна за одржување на животот, а кога постојано се намалува, со неа се губат и функциите на органите, од ден во ден сѐ повеќе ги гледаме, а и ги чувствуваме последиците на старењето. Но, постои научно докажан начин да ја сочувате и обновувате водата во телото. Клучот е во внесот и обновата на хијалуронот или хијалуронската киселина во телото. Замислете само, оваа чудотворна молекула е способна со себе да врзе толку многу молекули на вода, дури и до 1000 пати над својата тежина. Благодарение токму на хијалуронот, водата се стабилизира и се задржува во нашата кожа и слузокожа, во очите, во рскавицата, во дисковите, во рабетниот столб и во другите органи. Сепак со старењето, телото ја губи способноста да ја создава хијалуронската киселина, а нејзиниот недостаток го гледаме во сушењето и венеењето на кожата, во вкочанетоста и намаленото подмачкување на зглобовите, затегањето во целото тело, сувоста на очите и многу повеќе. Но, Хијалурон 5 е нашиот најнов производ со висока доза на хијалуронска киселина во оптимална комбинација со колаген, глукозамин, магнезиум и витамин С. Производот не само што обезбедува моментално обновување на хијалуронот во телото, туку и го стимулира тоа и самото да создава хијалурон што повеќе. Употребувајте го Хијалурон 5 за да ја сочувате и обновите хидрираноста на ткивата и органите. Со Хијалурон 5 повторно ќе ги подмачкате зглобовите и ќе се ослободите од крцкањето и триењето кое создава болка. Со него ќе ја вратите влагата и ќе ја исполните кожата, која ќе добие помазен изглед, тонус и сјај и ќе ги пополни брчките. Производот ќе помогне да се ослободите од сувоста на очите, да ја подобрите слузокожата, особено во носот, грлото и долж органите за дишење, правејќи ја поотпорна на инфекции и воспаленија. Можете дури да ги намалите тегобите со киселините во стомакот, да го подобрите здравјето на жолчката, со него побрзо зацелуваат раните, а можеби не сте знаеле, но хијалуронот е толку многу важен и за мозокот. Да. Благодарение на хијалуронот мозокот се чисти и детоксифицира. Тој помага во поврзување на невроните и одржување на помнењето и меморијата, како и обработката на информациите. Тој дури овозможува и одржување или побрзо враќање на мозочните функции при некакво оштетување и повреда на мозокот. Затоа, не чекајте. Само сега ако нарачате едно пакување Хиалурон 5, второто можете да го добиете дури на 50% попуст и сет од две пакувања може да бидат ваши по фантастична промотивна цена. А најбрзите 20 јавувачи ќе добијат и уште еден одличен подарок. Крема за лице со хиалурон и алое вера од колекцијата Еликси. Побрзајте, не пропуштајте оваа извонредна понуда и најголемите Black Friday попусти до неверојатни 70% на сите производи. Секој сака да го сочува здравјето и виталноста до длабоко во старост. Ако сакате да го сочувате телото лесно подвижно, ако сакате да ја задржите убавата кожа, меморијата, здравиот разум, погрижете се да ја задржите водата во ткивата и органите. Со Хиалурон 5 сега можете да го направите тоа лесно и ефикасно, без опасни инвазивни третмани, без инекции или операции. Со него ќе ја сочувате водата и ќе ги подмладите ткивата. Можете да се ослободите од сувоста на очите, затегањето и трењето во зглобовите. Ќе го подобрите здравјето на органите за варење, ќе помогнете во заштитата од деменција и ќе ја подобрите меморијата и мозочната функција. Ќе ја подобрите заштитата од инфекции, ќе го забрзате лечењето на раните и повторно ќе можете да се израдувате на вратениот сјај, здрав и негуван изглед на кожата која е навлажнета, пополнета и измазната. Да, Хиалурон 5 е тука за сите жени кои се измачуваат со сушењето и опуштањето на кожата. Производот содржи уникатна комбинација на пет активни состојки кои заедно ќе го надополнат хиалуронот и ќе ја активираат обновата и враќањето на еластичноста, цврстината на кожата и сврзното ткиво во целина. Многу козметички препарати содржат хиалурон, но внесот на хиалуронот како додаток има многу посилни ефекти во подмладувањето и негувањето на кожата. Употребете го самостојно или можете и заедно со колаген пептиди за уште поголем синергистички ефект. Не чекајте. Земете го Хиалурон 5 веднаш и запрете ги знаците на стареење. Ако нарачате едно пакување Хиалурон 5, ние второто пакување ќе ви го дадеме на дури 50% попуст. Најбрзите 20 јавувачи ќе добијат и уште еден фантастичен подарок. Крема за лице со хиалурон и алое вера од колекцијата Еликси. Искористете оваа неповторлива шанса и не пропуштајте ги најголемите Black Friday попусти по неверојатни 70% на сите производи. Нарачајте и веднаш заштедете.